Dobar den učenici, ja sam Lidija Milanova, odelenski nastavnik vo peto odelenije vo osnovnoto училиште Кирил и Методи во Свети Николе. Добре дојдовте на часот по ликовно образование. Денеска, на овој час, ќе се запознаеме со наставната содржина сликање, комплементарен контраст, црвено-зелено, мотивот е народна шара, а техниката темпера. Потребен материјал за работа ќе ви биде блок, темперни бои, палета за темперни бои, чашка со вода и подлога. Што е тоа, ученици, што треба да го научите на овој час? На овој час треба да научите што всушност представува бојата, да знаете што е тоа контраст, да знаете што подразбираме под поимот комплементарен контраст, да умеете да го воочите комплементарниот контраст и да знаете кои бои се меѓусебно комплементарни, а потоа да умеете да представите мотив народна шара со примена на комплементарниот контраст црвено-зелено. А сега да кажеме неколку збора за бојата. Што всушност треба да знаеме за бојата, ученици? Бојата ја гледаме насекаде околу нас и таа ги обојува во прекрасни бои нештата кои не обкружуваат. Бојата ја гледаме со помош на светлината, а без светлина, било таа да е вештачка или природна, нема боја. Животот на човекот исто така не може да се замисли без постоење на бојата. Таа ги бои предметите, ја бои храната, облеката, знаците за комуникација и се останато. А исто така, бојата влијае и на психичката состојба на човекот. Еве да видиме која боја, како чувство предизвикува кај човекот. Односно, бојата која асоцира човекот на некакво чувство. И тоа, црвената боја го асоцира на љубов и лутина, зелената – свежина и мир, сината боја асоцира на осаменост и спокој, жолтата – на задоволство и топлина, виолетовата боја – на гордост и достоинство и портокаловата боја – предизвикува возбуда и енергија. Е сега, што е тоа контраст? Самиот збор контраст значи нешто спротивно. Пример за контраст имаме големо, мало, светло, темно, ниско, високо, топло, ладно. Исто така, контрастот може да се примени на сите ликовни елементи, и тоа и со линијата, и со бојата, и со текстурата. Во ликовниот јазик, контрастот честопати се применува со употреба на темни и на светли бои во ликовната творба. Светлото и темното прават голем контраст. Контрастот, како што можете и сами да забележите на сликата долу, може да се забележи помеѓу примарните и секундарните бои. Од левата страна ги имаме примарните, од десната секундарните. Можеме во првиот ред да воочиме контраст виолето, жолто, виолетово, црвено, зелено и сино, портокалово. Сега да видиме што е тоа комплементарна контраст. Самиот збор комплементарно, ученици, значи нешто надополнувачко. А тоа значи дека комплементарните бои меѓусебно се надополнуваат. Овде имаме слика, на која што слика исто така имаме три пара на комплементарни бои. Првиот комплементарен пар го сочинуваат црвената и зелената, вториот комплементарен пар го сочинуваат жолтата и виолетовата и третиот комплементарен пар го сочинуваат сината
i portokalovata, što je karakteristično во еден комплементарен пар. Во еден комплементарен пар карактеристично е тоа што едната боја е основна, а другата е изведена. Во нашиот прв комплементарен пар основна ни е црвената, изведена зелената боја. Во вториот комплементарен пар основна е жолтата, изведена фиолетовата. И во третиот пар основна е сината, а изведена портокаловата. Кога велиме дека сликаме контрастно, ученици? Сликаме контрастно кога сликаме со бои кои што се спротивни. Инаку кај боите разликуваме разни контрасти, меѓу кои најпознат е комплементарниот контраст. Во комплементарниот контраст карактеристично е тоа што боите меѓусебно се зајакнуваат и стануваат поубави. Овде имаме две слики. Најнапред ќе објаснам првата слика. На првата слика гледате круг, по кој што круг ги имаме сите бои од спектарот. Е сега, низ кругот забележувате дека поминуваат линии. Тие линии всушност ни кажуваат која боја со која прави комплементарен контраст. Еве да тргнеме линијата која што поминува низ црвената боја. Линијата не води до зелената боја, а тоа всушност значи дека црвената боја прави комплементарен контраст со зелената. Ако тргнеме по линијата сега што поминува низ жолтата боја, не води до виолетовата, ни кажува дека жолтата боја прави комплементарен контраст со виолетовата. И последната линија минува низ сината боја, не води до портокаловата. Всушност, линијата ни кажува дека комплементарна контраст прави сината со портокаловата. Исто така, тоа може да го видите и на другата слика. Значи, во првиот ред имаме комплементарна контраст црвено-зелено, односно зелено-црвено. Во вториот ред имаме комплементарна контраст виолетово-жолто, односно жолто-виолетово и сино-портокалово, односно портокалово-сино. Значи, да запомниме. Комплементарни бои се црвената и зелената, жолтата и виолетовата и сината и портокаловата. Е сега, ученици, каде може се да го сретнеме комплементарниот контраст? Комплементарниот контраст можете да го сретнете во природата. Еве овде имаме 4 фотографии на кои што убаво се забележува комплементарниот контраст црвено-зелено, значи во природата. Овде имаме на сликата овошје малини, црвени малини со зелени листови, па имаме црвени јагоди, зелени листови, па имаме зелени листови, црвени плодови и црвен цвет на зелена позадина со зелени листови. Исто така и комплементарниот контраст жолто и виолетово може да се забележи во природата. Овде гледате 3 фотографии на кои што имаме цвекиња. Значи, на првата фотографија имаме портокалови цветови жолти листови. На втората фотографија имаме цветна љубичица, од која што дел од цветовите се жолти, дел виолетови. На третата слика имаме виолетов цвет со жолти прашници, а на четвртата слика имаме плод на модра слива, и тоа пресечена модра слива, каде што може да се воочи жолтата боја на самата боја на сливата, која што е виолетова. И
како што рековме дека комплементарниот контраст може да го забележиме освен во природата, можеме и во секојдневниот живот. Например, на втората слика тоа може да се забележи со тоа што имаме комбинација на облека, обувки, накит и модни детали сино-портокалово. И исто така другите две фотографии го представуваат комплементарниот контраст. Сина позадина портокалови цветови, сина позадина портокалова боја. Е сега, ученици, што ќе биде ваша задача на часот? Како што рековме на почетокот, треба да насликате мотив народна шара со тоа што ќе го примените комплементарниот контраст црвено-зелено. Ке сликате со темперни бои. Сега би сакала со 2-3 реченици да кажеме нешто и за народните шари, каде се нив ги сретнуваме, каде ги има. Јас верувам дека сите вие тоа го знаете, но, како едно мало подсетување, значи народната шара ја има на народните носи, на килимите, на перничиња, на черги, на чорапи, на скутници. Народните носи и килими, значи сето тоа кои изработувале нашите предци. И тоа, везејки го, ткајки го, плетејки го. Инаку, тие биле доста креативни, со тоа што, иако не се облекувале во облека како што денеска се облекуваме, така наречена модерна облека, туку облеката сами си ја изработувале, најчест материјал од кој што ја изработувале облеката била волната. Понатаму волната ја боеле со природни бои, од кои што најчесто доминирале боите црвена, зелена, жолта, црна и бела. Јас уште еднаш нагласувам ученици, значи целта на часот денеска не е сите бои ние да ги употребиме сликајќи ја народната шара, туку ке го употребите комплементарниот контраст црвено-зелено. Јас ви подготвив тука и неколку фотографии кои што верувам ке ги искористите како мотивација за да ја представите народната шара. Еве, погледнете ги овие 5 слики на кои што имаме килими, со тоа што потенцирам да ја воочите формата на народната шара. Да ја забележиме која форма најчесто доминирала на народните шари. Еве, погледнете на килимчињата. Која форма? Тоа е формата ром, или, народски кажано, баклава. Освен формата ром, која како најчеста се користела, исто така и формата квадрат, еве може овде да забележете, понатаму формата триаголници и кругот. Значи, вам листот всушност ќе ви представува килимчето, а вие на листот сликате народна шара. Внимавајте формите да бидат поголеми, за да можете убаво да ги избоите со темперните бои. Е сега, доколку не успеете целата задача да ја сработите на часот, можете тоа да го направите и дома. Откако ќе ја сработите задачата, потоа во продолжеток сега ќе ја видите. Имате листа за самооценување, која што листа треба да ја пополните со цел да видите колку вие сте биле успешни по извршувањето на задачата. Имате 3 цели кои што треба да ги остварите, а колку ќе бидете успешни, дали целосно, дали делумно, дали е потребен дополнителен труд, вие со помош на штиклирање во правоаголничињата треба да ја пополните, листата за самооценување. Јас ви посакувам успешна работа, се надевам дека ќе се видиме на некој нареден час. Имајте убав ден, ученици, довидување, се гледаме повторно.